Дівче, ти чесний там, дипломірався? Сіята є успішно. Нема нікого ж да запорамати стрезу. Одіся, спасибо, зойці. Ти є сесіонарит. Така. Повозися, малий, ти віж, далі сім поправ. Ке патувам і на сите ке розкажам колку малку треба за да се спаси културното наследство. Така е. Со поддршка од вистински луѓе чуда се дешават. Ајој си се. Што ми се? Мисијата е успешна. Одиме понатаму.